Okej. Për kryetarin, okej. Fala. Faleminderit. I nderuar kryetar, si ju duket kjo tendenca juaj, për shkak se me çfarë fytyre vini këtu në Todor Janev pas organizimit të protestave? Ти го поставува прашањето на македонски за да дознаеш како е да не знаеш едно новинарско прашање на македонски, а не да учиш во ова школа на друг јазик. Со кој лик доаѓате од Тодор Јанев после тие протести? Добро, најпрвен, добар ден, би сакал од мое име, од името на граѓаните на општина Чашка, да го поздравам денесното доаѓање на претседателот на владата, господинот Талат Џафери, на министерот за образование, господинот Јетон Шакири. Знам, во делот на вашето прашање, општина Чашка и јас како градоначалник од секогаш сум имал јасен став дека законите во Република Северна Македонија мора да важат за сите, како што напомена и претседателот на владата, имајќи ги во предвид статутарните одредби во ова училиште, единствено решение за децата да се учат на својот мајчин јазик беше тоа што го спомна и министерот и претседателот на влада. Значи, ништо не е спорно да секое дете се учи на својот мајчин јазик, затоа што согласно уставот мора да се учи на својот мајчин јазик, но исто така мораме да бидеме свесни дека треба да се почитуваат и законските регулативи во Република Северна Македонија.